Еве луѓето веќе почнаа да работат, почнаа да имаме веќе доста доволно примероци кои можат да се презентираат на нашата публика и да се запознаат со тоа како треба и што треба да изгледа оваа наша раса. Идна. Еве сега ќе го дам збор на професорот Димитар Антевски, кој со неколку збора ќе ве поздрави и ќе ви каже нешто повеќе околу оваа раса. Најпрво, драги пријатели, ве поздравувам сите и ви посакувам убав ден и добро здравје. На почетокот сакаме да изразиме благодарност до организаторите на оваа изложба за можноста да се представиме. Целта ни е да ве запознаеме со досега постигнатото. Всушност станува збор за Сдружение на граѓани кое е регистрирано во Централен регистар и функционира според сите позитивни правни прописи на Република Македонија. Драги пријатели, браќа и сестри, во позадина изложени се неколку примероци од расата македонски царски загар. Како бренд на ловно куче од овие простори. Тука ми сакале да ве запознаеме како расата го доби своето име. Па така, зборот македонски затоа што повеќе со повеќе испитувања од релевантни институции е потврдено дека потекнува од Македонија. Зборот царски доаѓа од таму што го одгледувале и со него ловеле аргијадите, а тоа е, како што знаеме, браќа и сестри, царска династија која живеела во 7-миот и 8-миот век пред нашата ера на просторот од Прилеп, Битола, Ресен, Охрид, Струга до Дебар.